Кавадарци ја сака традицијата. Кавадарци ја негува традицијата. Кавадарци е град со традиционални вредности. Така и вечерва. Во организација на градоначалникот и Советот на Обштина Кавадарци, заедно со носителот на оваа манифестација, Домот на културата Иван Мазов Климе и останатите културни институции во градот, библиотеката Феткин, музик галеријата и балетското училиште Лазо Мице Фрале, и оваа година традиционално ја подготвуваат Кавадаречката културна есен 2019. И по ова сме традиционално поинакви од другите. Сите имаат културно лето, ние имаме културна есен. Со друг збор малку делиме од другите, или со уште по друг збор уникатни сме, кавадарчани. Пред да ја најавам директорката да ви се обрати и да ја отвори оваа манифестација, само ќе кажам дека оваа вечер говоранци нема да има, туку речи ич. Само ќе кажам кои ќе настапат, ќе ја повикам директорката и веднаш без пауза во еден здив ќе продолжиме за тоа што сме дојдени оваа вечер. Хорот при Балетското музичко училиште Цетар Лазо Мице Фрале под менторство на Даниела Паланкова Маджункова, традицијскиот оркестар под менторство на професор Горан Јанев и фолклорниот ансамбл Тиквеш. Три институции кои што без кои што не може да се замисли ниту една манифестација барем последните десетина 15 години. Јас само ќе ви посакам да уживате и ќе ја повикам директорката на Домот на културата, госпоѓа Јулијана Туриманџова, да ја отвори манифестацијата. Добро вечер, кавадарчани! Почитувани гости, почитувани љубители на уметноста, Кавадарачка културна есен 2019. Манифестација единствена од ваков вид во Македонија. Вечерва ја насловуваме под мотото «Дојди, види, па раскажи». Што значи, секој еден може да се пронајде под ова мото, било да е од областта на музиката, театарот, филмот, изложби, работилници, промоции на книги и слично. Се со цел да ја доближиме и промовираме културата до секој еден од нас. Се надеваме дека оваа манифестација ќе биде во ред, сите ќе бидат задоволни, односно ќе бидат задоволени сите вкусови, а истата ќе продолжи и понатаму во наредните години. Ја прогласувам оваа манифестација за отворена. Дојди, види, па раскажи. Благодарам, директорке. Само уште два збора, значи, денеска е ова свечено отварање. Ова недела не е малку така турбо. Веднаш утре имаме една специфична дата, 16 октомври, дата кога загина еден од најголемите македонци до сега, Тоше Проески, и во негова чест ќе правиме вечер на Тоше Проески во галеријата при Домот на културата Иван Мазов Климе, а вече во четврток отвараме уште една манифестација во рамките на Кавадаречката културна есен, односно месец на театарот, каде што Кавадаречкиот театар слави 90 години од првата официјална театарска представа. Е сега и дефинитивно уживајте во оваа прекрасна вечер.